По 16 дена неизвесност и очај, семејството Стојанови од Смолари од утрово повторно со нивната ќерка и внука, 16-годишната Благица Стојанова. Дедото на девојчето утрово не информираше дека конечно денеска случајот се затвора. Семејството во телефонски разговор беше видно вознемирено, па и не ги прашавме за деталите. За нив е најважно што нивното девојче е живо и здраво и веќе е дома. Благица, за која не само семејството, трагаше и полицијата. Се сомневаа од семејството дека исчезнувањето е поврзано со момче од село Баница, но немаат цврсти докази за тоа. Беа очајни, па побараа и преку малите екрани и интернет страницата на нашата телевизија да се упати апел со цел нејзино побрзо пронаоѓање. Благица е веќе со семејството, кое последните неколку години живее и работи во Германија.